Кога не знаете дека може да постои криза како што е оваа пандемија, што исклучително големи последици направи на секој индивидуалец, меѓутоа и на цело општество, не можете ни да предпоставите што можете да очекувате. Туку можете само да научите по патот како ве носи времето и личното или професионално прво соочување со секојдневието да ве натера да донесете заклучоци после 8 месеци. После 8 месеци COVID-19 во Македонија, моите очекувања од почетокот до сега се сосема различни. Ако на почетокот од кризата доживеав едно многу позитивно чувство на една висока социјална одговорност на поединецот, меѓутоа и на компаниите, и на организациите, и институциите, денеска дали заморот или може би предавањето на луѓето, зборува за нешто сосема друго. Гледам, не само што не гледам социјална одговорност, туку можам да забележам непослушност. Тоа е нешто што апсолутно е недопустливо и навистина не може да ни помогне во ниеден корак напред во соочувањето на целата оваа криза, да не кажам преживувањето на оваа криза. Што би требало да значи социјална одговорност? Јас секогаш почнувам од она не се однесувам према никого другачије од она како сакам да се однесуваат луѓето за мене. Моите лични потреби и желби не ги ставам над желбите и потребите на луѓето околу мене. Независно дали е тоа семејство, дали се тоа пријатели или едноставно пациенти кои влегуваат и излегуваат од нашата амбуланта. Нема да можеме да со леснотија, секако не, но да го преживееме овој период ако не се свртиме сите еден према друг. Денеска е време за солидарност, денеска е време за ставање на себе и се оно што е собствен ресурс во на помош и на услуга на целото општество. Денеска е време кога еден секој бел мантил да почнем од нив, тие се сега најзначени, најпотребни во оваа ситуација, да секој еден бел мантил ги подаде своите две раце професионални, независно која е нивната специјалност или улога во здравствениот систем и да помогне. Да помогне дали ќе помогне да подаде чаша вода, дали ќе помогне да подели терапија, дали ќе помогне во лекувањето и во грижата на пациентите или едноставно во ширењето на едукацијата и гласот за почитување и применување на мерки, навистина незначено, но мора да помогне. Денеска не е време за пишување постови широки, ископирани историски податоци за антибиотици, за бивши стари епидемии, за правење паралела со денешнава индивидуално. Тоа се информации кои внесуваат забуна, кои внесуваат дезинформација. Денеска, секој еден кој смета дека има знаење и прочитал се оно што го прочитал по медицинската литература, треба да се стави во функција да го примени.